Иако засилени со најдобрата македонска кошаркарка за 2015 година, Едина Мус, и српската интернационалка Ивана Ица Петровиќ, сепак кошаркарките на женскиот кошаркарски клуб Клупски Патриот денес не успеа да му се спротистават на далеку поуиграниот тим на лидерот Бадел, кој во рамки на третото коло и продолжението од натпреварувањето во првата женска кошаркарска лига на Македонија гостуваше во Делчево. Слично како и на натпреварот од полуфиналето на Купот на Македонија, кој пред пет дена во Гевгелија се играше помеѓу истите актери, младоста и брзата игра на гостинките од Скопје се покажа како предност во однос на искуството кое го имаа кошаркарките од Делчево. Искуство кое поради недоволно одиграните заеднички натпревари на кошаркарките од Делчево се покажа како хендикеп на кој во иднина треба да поработи екипата од Делчево со цел да го надмине и со континуирана заедничка работа да се посвети на идните предизвици кои ги очекуваат кошаркарките како идни учесници во Фајнал Форот. Покрај денешниот пораз на делчевчанки во останатиот натпревар, чиј резултат беше познат по одиграното трето коло, тимот на Студент со 70-27 славеше во дуелот против Шкупи. Во следното четврто коло тимот на Клупски му гостува на тимот на Лотос. Во останатите натпревари Бадел е домакин во дуелот со Студент, додека Шкупи игра против Вајс Профил.